Пътуваме со јавен превоз, приватен автобус, но хигиената е на потребното ниво. Меѓу патниците имаше и млади, но доминираа пензионерите. Ова се случува иако владата ги укина картичките за бесплатно возење во вторник и во четврток. Вниманието ни го привлекоа голем број патници. Зошто не се почитува превентивната мерка од коронавирусот меѓу две лица да има оддалеченост најмалку 1 метар? Поради ова, министерот за здравство Филипче донесе одлука да се зголеми бројот на автобусите. Разговор и договор со градоначалникот Шилегов ќе се зголеми бројот на автобуси во утринските и попладневните часови, а во текот на пладнето преку денот согласно динамиката на патници. Председателката на инспекцијскиот совет Магдалена Филиповска-Грашовска рече дека автобусите се задолжени да вршат дезинфекција. Извршена е и контрола врз 35 деловни субјекти кои вршат јавен превоз, од кои за 18 субјекти кои немале уреден статус се задолжени за спроведување на мерките, односно спроведување на дезинфекција и слично. Инаку најголем број патници повторно се забележани на Битпазар.